Центарот за управување со кризи доби мобилен команден комуникациски центар за справување со елементарни непогоди, кој е опремен со софистицирана опрема од каде ќе се координираат сите активности во случај на криза на одредено подрачје. Станува збор за контејнер опремен со монитори, агрегати, сателитски врски, интернет и други системи, што го набави Центарот за развој на Југоисточниот плански регион во рамките на проектот HELP од програмата за прекогранична соработка со соседна Грција. Мисијата на овој проект е унапредување на процесите во системот за управување со кризи, како што е превенција, рано предупредување, справување и надминување на последиците при несреќи и катастрофи. Тоа ќе се постигне преку соработка на меѓународните, националните, регионалните и локалните чинители со цел олеснување на пружање помош во случај на ситуации кои може да прераснат во криза. Командниот центар при случај на непогоди и катастрофи во прекограничниот регион со соседна Грција ќе биде поврзан со тамошниот центар, сѐ со цел заедничко дејствување на сите институции и оперативци на терен за намалување на последиците од елементарни непогоди. И ќе служи не само за југоисточниот регион на Република Северна Македонија, меѓутоа секаде каде што има потреба во државата ќе биде однесен, транспортиран од причини што овој ваков софистициран контејнер е прв во нашата држава што е донесен. Јас се надевам дека ќе биде ова еден успешен пример што го направија како соработка Република Северна Македонија и Република Грција и во иднина ќе спроведеме исти таков проект со Република Бугарија. Целиот проект вреди околу 900.000 евра. Истиот го реализираат Меѓународниот грчки универзитет, Грчкото министерство за внатрешни работи и грчкиот спасувачки тим, додека од македонска страна во истиот беа вклучени Центарот за развој на Југоисточниот плански регион и Центарот за управување со кризи.